присутни, ветувањето на ВМРО-ДПМНЕ претседателки Ина Талевски беше дека Битола ќе биде спортски град. Оттука ние бараме да биде спортски град. Значи, ако немаше такво ветување, немаше на што да се повикуваме. Значи, ние не знаевме дали со 15 милиони или со 500.000 евра Битола ќе биде спортски град. Беше кажано дека ќе биде спортски град, но фактите зборуваат дека тоа не е така. Јас навистина не знаев дека пред 9 месеци имаме Субрата Рој Лов во Битола, кој што прифаќа, не прифаќа, одбива, не одбива, и од тие причини, значи, јас мислев дека пред 9 месеци ние одлуката што ја донесовме дека се оствари, се реализира и во Централниот регистар ракометниот клуб Пелистер е трансформиран веќе во акционерско друштво. И од тие причини јас побарав финансиски извештај. Значи, не знаев и затоа побарав да се даде информација. Известителот претходно кажа дека ќе носиме и тоа од кои причини не. Отпосле кажа кои се причини. Јас едноставно мислев дека таа одлука што ја донесовме овде веќе е ефектуирана, реализирана и спортски и ракометниот клуб Пелистер функционира законски, онака како што треба. Меѓутоа, ние како општина, како совет и како власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Талевски, дозволивме и понатаму ракометниот клуб Пелистер да кукури. Мора да знаеме дека во овој случај ние формираме фирма, 100-процентна акционерско друштво, 100-процентна сопственост на Битола. Штом формираме фирма, треба да имаме одреден финансиски план. Не може ние да формираме фирмата и после ќе видиме дали ќе профункционира, не ќе профункционира, потоа ќе мислиме. Не, ние одиме по обратен редослед и затоа дојдовме овде каде што дојдовме. Еден од претходните дискутанти од страна на претставник на власта рече дали ние сме и дали треба да го трансформираме ракометниот клуб Пелистер во акционерско друштво. Не само што треба, мора, законски е. Законски е. А тоа прашање дали треба, треба да се постави до водството на општината, значи треба да се постави до Талевски, до ВМРО-ДПМНЕ дали треба. Бидејќи пред 9 месеци кажавме дека треба, меѓутоа не го реализирате. Е, сега, одговор што постави претставникот на ВМРО-ДПМНЕ од оваа говорница, треба да добие од Талевски и од неговата матична партија. Ви благодарам. Значи, вака ве молам.